За овој 13 ноември стандардно или традиционално се одржува крводарителска акција од страна на Црвениот крст. Тоа се разбира ќе се случува денеска, а деталите, доколку сакате и вие да дарувате крв, да спасите нечи живот, ќе ги дознаете во продолжение од нашата Марија. Марија, повели по втор пат со најновите информации, секако поврзани за она што ќе се случува денес. Така е уште една тема поврзана со денешниот ден. Во ова последно вклучување на лице место ќе ја најавиме традиционалната крводарителска акција која што се одржува по повод денешниот ден. Истата е веќе започната и ќе трае до 17 часот во дневниот центар за дарување на крв во град Скопје, односно при Црвениот крст. Повеќе детали за тоа кој се може да дарува крв и кои се оние основни правила кои што постојат за да се биде дарител. Во продолжение слушаме од мојата денешна соговорничка Александра Валкановска од Црвениот крст. Да и посакаме добро утро. Добро утро за вас, добро утро за вашите гледачи. Навистина благодарна што сте денес тука на овој ден. Значаен ден за градот Скопје, за граѓаните на градот Скопје и навистина едно препознатливо обележје токму за 13 ноември, традиционална крводарителска акција која што се реализира тука во домот на хуманитарните организации Даре Джамбас, поточно во дневниот центар за дарување крв и оваа просторија каде што тука се наоѓаме и денес. Така што, како што споменавте, од 9 до 17 часот отворена граѓанска акција по повод денот, по повод празникот на градот Скопје, дарување крв и она што значи еден хуман гест, еден хуман чин, значен за сите нас и мислам дека навистина еден убав повод денот да се помине токму вака. Оваа крводарителска акција трае скоро 1 час. Дали имаме голема раздвиженост токму овде во овие простори? Има ли хумани луѓе кои што се во поголем број се присутни и даруваат крв? Така, како што можете да забележите, веќе за нас има лица кои што даруваат крв и во соседната просторија. Веќе од 9 часот е започната официјално акцијата, некаде 15, колку што гледам, веќе се регистрирани, односно потенцијални дарители, така што очекуваме до крајот на акцијата некаде до 17 часот согласно оние планирање најави, некаде 70 до 80 дарители да имаме. Впрочем, и да е поголема и да е помала бројката, ние сме тука, сите нив ќе ги пречекаме, ќе бидат секако прегледани, сето она што значи грижа за нивното здравје, благосостојба пред се, а потоа доколку се во можност да пристапат кон чинот на дарување крв. Кој што еве неколку пати ме прашуваат дали е тоа долго, колку време ќе одземе сето тоа. Значи не повеќе од 10 минути самото дарување крв и всушност потоа додека дарителот се одмори, оброкот, нели да се напие една кафе, чај и така натаму, некои 10 минути, стожнаци некој половина час, целиот овој процес што би рекле нели половина час во текот на денот можеби не е ништо. Меѓутоа навистина еден убав гест кој што значи спасен живот, кој значи хуманост, солидарност и едно големо чувство на алтруизам. Убаво чувство, знак на солидарност и хуман гест, но дали постои некои лица за кои што не е препорачливо да даруваат крв? Секако дека пред чинот на дарување крв, односно кога ќе покаже дарителот намера, тука е Институтот за трансфузионална медицина, односно лекарот кој што се грижи за здравјната состојба на дарителот. Да, секако постават некои предуслови, тој ќе разговара со дарителот, ќе провери крвта, односно хемоглобинот дали е добар, меѓутоа и некои општи прашања поврзани со општата здравствена состојба на лицето, на дарителот и секако ние велиме дека секогаш е најважно да се погрижиме пред се за дарителот. Тие треба да бидат здрави личности, треба да не го загрижиме пред се здравето на дарителот, а потоа крвта која што тој ќе ја даде да биде добра односно за оној кој што треба да ја прими. Тоа се сепак болни, повредени и помали деца, лица со хронични болести и секакви случаи на кои што им е потребна крв, односно крвни елементи и навистина е многу важно таа крв да биде добра, односно да биде здрава за да може понатаму да се процесира и да се даде на кој што му е потребна. Верувам претходна регистрација немаше за денешната акција. Гледачите кои што моментално се на оваа фреквенција, односно на фреквенцијата на Телма телевизија, доколку се заинтересирани, слободно може да дојдат и тука на лице место се регистрираат и даруваат. Сега ова е граѓанска акција, што значи ние имаме еден повик до сите наши граѓани, сограѓани кои што се денес во можност да дојдат и даруваат крв. Да, овие традиционални крводарителски акции ги посветуваме токму така на граѓанството, на сите оние кои што сакаат дено да направат нешто поинако, затоа што може би ќе собереме поголеми количини на крв и крвни продукти, меѓутоа секогаш апелираме тоа да е константно, односно да е една континуирана активност, бидејќи крводарителството така и се темели на таа континуираност. Треба да имаме доволно и количини, меѓутоа и достапно со сите крвни групи во секое време, што значи дека континуирано значи дека ако денес собереме, не знам, 70-80 единици крв, дека не се доволни за наредниот еден месец. Таа крв сепак е жива материја, има и свој рок на траење. Тоа значи дека и утре треба да имаме крводарителска акција
акција на редниот ден, што значи дека најчесто велиме еден 365 дена процес цикличен, кој што значи дека крводарителска акција може би имаме денески, имаме утре уште во еден, други два градови низ Македонија, работни организации, училишта, средини и така натаму. Тоа е едно добро испланиран процес кој што се темели на интегралниот годишен план за крводарителство, кој што се прави на пример годинава над крајот на 25-та. Ние веќе ќе го испланираме целиот процес, односно целата календарска 26-та година. Каде ќе одиме, во која средина ќе влеземе, колку очекуваме број на дарители. Така што со поддршка на Црвениот крст како една голема мрежа, со Институтот за трансфузионална медицина, ова е еден навистина комплексен и сложен процес на планирање преце, а потоа и реализација, бидејќи зборуваме за потребите на пациентите, зборуваме за живи лица, зборуваме за задоволување на потребите на здравствениот систем во нашата држава, односно болничкиот систем, така што навистина еден важен процес. Пред самиот крај, сите оние кои што се заинтересирани да дојдат, да бидат хумани, да даруваат крв, што им препорачувате? Дали можеби се случува некогаш самите дарители на крв да направат некои грешки за кои што не се свесни? Може ли да им дадеме некои совети пред самиот крај? Ние сегаш велиме дека треба да се почне од таа внатрешна мотивација, да сака некој да дојде и да дарува крв. Тоа е еден поразличен ден од другите, меѓутоа дел од животната рутина. Она што е препорака и од колегите од институтот е дека треба да бидат одморени, значи претходната вечер да не е со голема физичка активност или консумација на алкохол, помасна храна и така натаму, бидејќи тоа ќе се одрази на крвта. Значи препорачуваме одмор, препорачуваме еден лесен појадок пред дарувањето крв, значи не многу тежок појадок и секако личност да има мотивација да е опуштен да дојде да го направи тоа како гест. Потоа денот продолжува онака како што продолжува и сечија животна рутина, значи може да се врати кон сите обврски, освен нормално како си го користи тој ден и наредниот ден како два слободни дена, што значи дека крвта брзо се регенерира, организмот брзо се враќа во онаа состојба, нема последици по здравјето и мислам дека навистина нема причина некој да не дарува крв доколку сака и може секако. Така, сега се тече во нормален ред. Ве благодарам многу за одвоеното време и што имавме можност да кажеме нешто повеќе за оваа акција. Благодарам што дојдовте и уште еднаш да го искористам пред се јавувањето да биде една честитка до сите граѓани за денот, за убавиот ден, 13 ноември, денот на нашиот град Скопје. Еден повик на еден поинаков начин да го одбележиме истиот. Крводарителската акција ќе трае до 17 часот. Секој едно што сака, што е во можност да дојде и да дарува крв, добре дојде не тука кај нас во Црвениот крст. Благодарам уште еднаш за одвоеното време. Уште еднаш ќе напоменеме дека оваа крводарителска акција која што традиционално се организира од страна на Црвениот крст ќе трае денеска до 17 часот, така да верувам дека со ово вклучување ги поттикнавме нашите гледачи да бидат хумани и се разбират доколку се во можност да дојдат да даруваат крв за да спасат можеби нечи живот.